Здраво! За денес имаме една нова, уствари стара приказна, која се вика Славеј. Величествените градини на кинескиот цар беа проучени низ целиот свет и многу песни и книги беа напишани за нив. Еден ден царот прочита дека според многумина најубаво нешто во неговите градини бил еден Славеј со прекрасен глас. Сакам да ја слушнам таа птица од која сечие срце затреперува, извика царот и нареди да му ја донесат птицата да пее во неговата палата. Славејот беше толку милозвучно, пееше толку милозвучно, што го трогна царот до солзи. Сакајќи да му се заблагодари, царот му понуди злато и скапоцени камења. Но Славејот му одговори: солзите кои ги проронивте за мене се највредна награда. Царот потоа нареди Славејот да живее во палатата така што секогаш ќе може да се развеселува со неговата песна. По некое време царот доби скапоцен подарок од јапонскиот цар. Златна музичка кутија во форма на птица, украсена со скапоцени камења. Без двоумење тој ги собра неговите најблиски советници и им рече да ги соочат двете птици и да одлучат која има помелодичен глас. Тој објави: донесете ги двете птици да пеат и поубавата песна нека победи. Механичка птица пееше без грешка, а кога му дојде редот на вистинскиот Славеј, сите забележаа дека тој одлетал. Царот го нарече страшливец и предавник и нареди никој веќе да не го спомнува неговото име. Потоа нареди да ја стават механичката птица на масичката до неговиот кревет за да му пее и дење и ноќе. Помина време и еден ден поради расипан механизам скапата машина престана да пее. Царот падна во очај и толку се разболе што не можеше веќе да стане од креветот. Со време неговата болест стана толку сериозна што сите очекуваа дека секој миг ќе умре. Сепак едно утро вистинскиот Славеј влета низ прозорецот во неговата одеја и почна да му пее со глас дури и помилозвучен од оној на кој се сеќаваше царот. Срцето на царот се исполни од радост, а неговата снага брзо закрепна од болеста, па тој им извика: ми го врати животот, како можам да ти се одолжам? А Славејот му одговори без двоумење: солзите кои тогаш ги проронивте се уште се највредната награда за мене. Пред да одлета, птицата му вети на царот дека ќе доаѓа секој ден да му ја пее доколку тој ја чува тајната за причината на неговото чудесно брзо оздравување. Подоцна, кога дрварјаните влегоа во одајата на царот, подготвени му одадат последна почит, многу се исплашија кога видоа како скокнува од креветот и весело ги поздравува: добро утро. Толку за денеска, голем поздрав од Кула Бео Джевер. Чувајте се и се гледаме утре.